Речиси шест месеци жителите на Тетовска Брвеница и Долно Седларце се без матичен лекар, откако лекарката која 34 години била матичен лекар во тој регион починала. Од мај годинава местото е непополнето. Во амбулантата во Брвеница се врши само вакцинација на децата од предучилишна и училишна возраст, а останала само една медицинска сестра. Старите изнемоштени луѓе мора да одат до градот за преглед, се жалат дека лековите, а понекогаш и прегледите мора да ги плаќаат приватно. Земавме све прифатно, ај ќе дојде, ај ќе дојде, не видуваше и мора да тражимо матични, па да идемо на лекар за да земамо лекој. Што мисла, не знам. Село Брвенца, Големо Седларце, без лекар смо. Баш чудно. В денешно време да немаш доктор. Треба да идеш, а при 1000 куќи. Многу тешко. Ја ми е матичен лекар Тетекс, пример. Идам таму, ама другиот граѓани, жената не може. Било кој овдека, град, изменја и матичен, се тоа многу тешко. Кој како ќе се снајде. И така. Вие како се снаоѓате? Ние работиме, имаме Тетекс матичен лекар во Тетекс. Старите како се снаоѓаат, ќе мора матичен лекар да идат в град да се запишат. Ние што сме вработени во Тетекс, си имаме лекар таму, таму прегледуваме. А тие што немаат лекар, мислам, треба да, село не може свите да одат во град. Чак и други села доаѓаат, Седларци, Брвеница. Треба да има лекар. Барем да има и две смени, не само една смена. Лекар. А овде нема ништо. Само сестри има. Амбулантата во Брвеница е во надлежност на Здравствениот дом во Тетово. Оттаму велат дека деновиве добиле одобрение од Министерството за здравство, пошто во Службен весник бил објавен јавен оглас за концесионер за амбулантата, но не можеа да кажат зошто толку долго траела административната процедура.